Предлогот за гувернер на Народната банка заглави во Собранието. Пратениците го сменија дневниот ред, па станува неизвесно дали денеска ќе се случи изборот на шестиот по ред гувернер. Универзитетскиот професор Трајко Славевски е името кое го предложи претседателката Давкова, а за да биде избран ќе бидат потребни 61 глас од пратениците. Опозициската СДСМ најави дека жестоко ќе се спротистави, затоа што сметаат дека партиски човек ќе ја поткопа независноста на Централната банка. Поддршка нема да добие ни од Алијанса на Албанците. Централните банки секаде во светот се меѓу најкредибилните институции и според закон и според устав тие институции треба да бидат независни за да се одбегне влијанието, можното влијание на владата, на политичките партии врз монетарната политика. Во овој случај ние го имаме спротивното. Значи, сите знаеме дека професор Славевски 30 години наназад е политичка личност, партиска личност, имал министерски функции, пратенички функции. Владеачката ВМРО-ДПМНЕ пак го тврди спротивното. Славевски е личност со интегритет, кој ќе ја зачува независноста на монетарната власт. Она што деновиве провејуваше низ јавноста, а кое што можев да го видам од сите страни, е дека никој не ја оспори квалификацијата и професионалниот интегритет на господинот Трајко Славевски. Јас сум убеден дека времето ќе ги демантира СДСМ, затоа што господинот Трајко Славевски се има покажано и докажано во општествениот живот дека е човек кој што знае да се грижи за државните интереси и дека монетарната политика во државата во наредните години ќе биде во сигурни раце. Трајко Славевски е професор на Економскиот факултет и актуелен претседател на Советот на град Скопје. Од осамостојувањето на Македонија бил советник на министерот за развој, пошто станува и министер за развој во 99-тата. Од јули 2009-тата, во владата на ВМРО-ДПМНЕ, станува министер за финансии. Креатор е на даночната реформа и воведување на фискализацијата. Во Народната банка ќе треба да се грижи за стабилноста на денарот и банкарскиот сектор, како и одржување на инфлацијата под контрола. Мандатот на гувернерот трае 7 години. Славевски ќе седне на местото на Анита Ангеловска Бежовска, а во изминативе 35 години на оваа позиција беа и Димитар Богов, Петар Гошев, Љубе Трепески и Борко Станоевски. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.